Алло. Алло. Е. Да, бе, ме бараше Силвана и ја откачив. Ја па не знаев, мене Иле ми се јави, викам добро и тука сум, ама не можам одма да дојдам. Ја измислив дека сум со детето на Нора. Така го чувам. Ти добро си се снашол, па ама, што не ми кажа, јас наивна. У секунда нема време да ти кажам одма вртев, ама ти юзер би овакво ти беше. Абе јас да ме бараше таа немаше да и кренам, ама Иле Димовски ми сврте, ја со него имам коректен однос. И ми вика горе у Скопје ли си? Викам да бе дома гледам телевизија. И викам молим те, вика неаме кворум ова она и а ја заборев па и дека сум пратеник. Аха. И сега ќе се влечкам. Не за друго, бе, не кем да гласам за тој закон. И ја не кем за тоа и не отидов, не ми беше тешко друго. А ме, не ми, немаше да ми текне мене, ама Антонета е стварно отида на кај Нора и го чува детето. Пошо ти... на роден ден биле и мене ми текна тоа. Оп, реков, како се... Ти си се снајде. Мише, ја ќе се влечкам. Барам, а дома па неам собраниски канал да видам шо има, до кај се... Ти има збора, тук се. А, има пријавени за збор? Па овој збори од Руфи сега, не знам колку има ја до сега, не го гледав сега, ако сега би она гуклучив да видам што се случува. Мене ја ми... ти сурфам нешто за одмор, знаеш. Мене ми е идејата, ем ептен, пошо знам сега, пошо му реков на Иле, тука сум ова она. Кај се бе, кај се, пратеници бе, кај се, ало. Кај се, нек си ебат тоа, матер, нека го вич на пешевски. Нека го вич на пешевски, нека оди. Тоа се амали ние за све сме амали, другите се курчат и си прават мрежа од држава. Шо и... вика, ова Игорот кај мене кој му пишав, вика сега не е една мрежа на овие фамилијава, знаеш. А... сега вика втора мрежа Пешевски прави низ држава. Па и така е. Така, така е, па луѓе го знаат кое што е дечковом. Да, да, може... да. Ја му реков на шефот, која ми го спомна, него му кажа, бе, овие кај мене, Наташа, Игор се бар. Он ни до нив не е стасан, сваќаш. Не бе, баш се... Да он министер ми е криво, ја имам златни деца, никој никојаш не ме прашал за нив. Е, а ја шо да кажам? Само затоа што се мои, затоа што ја сум, тој што сум и затоа што му пречиме со тебе, му е страв да не сме прелаки. Да, тоа да. Е... Да. А овие кај мене бе комагариња работат. Мрежви се умре од работа, луѓе кај мене 5 години го носам цела економија носам од Македонија на грб. Никој не ме праша бе дали имаш некој кадар, никој не ме праша. И до тука ми е зовриено. И ја ќе трчам сега за собрание, нека им трчат тие што се све некои фраери се денеска со станоци, гледам кој со кого бе го држи со станоци. Е па сите јасно. Све ми е јасно. Ти е да, јасно. Не ми е јасно, нема да се нервирам, од што ми е јасно се нервирам. Не, ја ќе гледам и кога ќе дадат пауза, намерно ќе отидам од како ќе заврши цела работа. Да, неќе. Маткај се, надам, А, не. Речи колата, ја чекам, немам кола. Да, па така, вериш.